drugar Kostovski, Metalec postoji samo 6 godini. Kažete mi kakav beše početokot? Početoko za Metalec beše malku potežok, posložen, така да ние почнеме да се формираме на бивши трудбеник. Металец е формиран како економска единица на машино ремонт Битола, која како организација на агромеханика Скопје. Металец е регистриран негде ка 1.4.70 година, а почна со работа 29 истата година, 70 година. Во првата година, кога почнеме да работиме, ние имаме запостане 25 души, и во таја година имам настварување вкупен приход од 147 милион динари стари. Интересно е да ни кажете како се работеше во почетокот. Во почетокот се работеше така да очекувавне таа организација која до тогаш била во загуба, односно ликвидирана организација. Ние во таа организација и реновиране сите простори за работа, создадовне одлични услови со друштвена искрена менза, мислам услови за еден денешен индустријски работник, така да ние почневне, како што напомнав, во една сложена, во една тешка ситуација, баш во една голема инфлација, и кога отидовне да се бориме на пазаро со нашите партнери, ние бевне ништо за нив. Ни беше тешко, али одверувајте му, таја од 70-та година почневне да растиме рапидно до 76-та година, до постојане до сега. Дали можете поконкретно да ни кажете каков беше тој раст? Па растот можам да ви го кажам во цифри, во бројки, тоа е 70-та година, како што напомнав пред малку, остваривме 147 милион динари, 71-ва година 374 милион динари, 72-ва година 901 милион, 73-та милиарда 210, 74-та 3 милиарди 16, 75-та 5 милиарди 16 и 76-та година 7 милиарди 16 и 600 милион динари. Ова година одиме на 10 милиарди, мислам и 10 милиарди ќе ги заминиме. Вие сте еден од постарите работници овде, а колективот е претежно на млади. Како беше во почетокот? Во почетокот беше многу, она, беше по ликвидацијата на трудбеник. Ние почнаме со 30 души работници. И после остепен, од време на време предпријатието расти. И ден денески расти. Се поголемо. Почнаме први со некои ситни работи. После почнаме со конструкција. Со конструкција почна, имаме добро заработувачка и добро води предпријатија. Со стручен кадар беме многу слаби. Немаме, значи, техничари немаме. Во почетокот еден техничар имаше и инженеристо така немаме. И се занимаваме со посетна работа, браварска работа, да речеме. Ова е граѓовинска работа. А сега бројме околу 300 души работници и се зафатиме за поголеми работи. На што се должи овај успех на Металец? Тоа се должи на сите работници, значи, со залагање на работниците, и имаме сега стручен кадар, имаме едно 6-7 инженери, имаме техничари 10-12 души. Тогаш условите беа многу тешки за работа, имавме мали простори, се осветлувавме, не можеше во никој случај да се работи, да се напредува. Према тоа се презеде подобри мерки, изградивме нови простори и сега многу подобри за условите за работа. Како им е овде на работниците? Овдека е прилично добро. Просторите се големи, нема некој осветлување. Претежно ние страдаме од осветлување на апаратите. Ако е густината на апаратите повеќе, тогаш има повеќе осветлување. Имате и обществена исхрана? Да, ние ко се фузираме со агромеханика, немаме никакви услови за исхрана. Носевме јадење од дома, си носевме котливе и претежно сува храна. Значи немаше никаква исхрана земено општо. А сега, додека сега, имаме добра исхрана, добро јадење. Вие претежно работите на конструкции, одите на монтажа. Кажете ни како се изведува тоа? Па, сега многу лесно се изведува, али првен во прво време, значи кога почнавме, беше малце
потешко, затоа што немавме, значи, дигалки таму. И попримитивна беше работата. Тогаш работевме со рачна дигалка, значи овдека сами ние конструиравме таа рачна дигалка и значи доста монтажа, али помали конструкции работевме. А сега имаме значи доста дигалки и можеме по големи конструкции, доста големи конструкции работиме. Вие кој одите на конструкции, колку заработувате? Па зависи кога како, а летно време повеќе заработуваме затоа што повеќе одговара времето, можеме повеќе сати да работиме, значи. А зимно време поне одговара и помалку се заработува. Дали е точно дека кој работи во Металец може и добро да заработи? Па тоа е точно. Ако работиш, можеш да заработиш. И до колку најмногу сте заработиле? Па зависи, ако на монтажа вака сте заработиле 500-600 хиляди. На што конкретно Металец работи и кои се можностите од Металец за изведување на работи? Конкретно Металец работи сега на челични конструкции, објекти кои ги сега за сега работиме во Македонија, во цела Македонија и Косово. Во предвид имаме сега при исклучување сме на договори за Фени Кавадарци и за рек Битола, кој треба да се изведува двата објекти, сложени објекти. Значи, за Металец нема проблеми во изведувањето на метални конструкции? Па, мислам дека нема проблеми во тоа што, право да ви кажам, имаме една одлична работна организација, работна дисциплина, на висина со таа работна дисциплина, сни покажале со овај, мислам, шестогодишно постоене, кога сни почнале од 70-та година, досега и овие резултати што сни покажале. Плюс тоа, ние отидовме веќе сега на автоматика, механизирање, имаме околу 15.000 квадратни метри покривни површини, хали со кранови, исто така плата големи за репроматериали и за сите готови производи, и кои имаме сега нова опрема, Линкол, опрема за подпрашок за заварување, а сега имаме уште, се дуплираме, мислам, не дуплирање, него се закружуваме со таа опрема така за да можеме да одговориме за македонскиот пазар надвор од македонско и надвор од македонскиот пазар. Вие сте раководител на овој погон. Да. Како можност имаат работниците да заработат? Па видете, кај нас овде се работи, можам да речам, кога е густо ден и до ноќ. Можам да нагласам тоа дека работникот не прашува дали треба или не треба, него едноставно тој знае самиот дека објектов треба да стаса на време, и кога јас како работоводител овде одговорен на ова хала, иако е нова и долу Дурибев, кога ќе му кажам, луѓе, остануваме денеска сите до 6 сато или до 8, зависно од како е времето, лето или зима, мислам, никој не преговара освен во изнимци, некој ако има потреба, ние влегуваме во положба, ги пуштаме. Важно, сакам да нагласам тоа дека работникот сабота и недела кој е, и празник, останува без некоја наредба, како што на други места се издава. Едноставно можам да решам со збор, останува и работи, а на основа на тоа се разбира и секој прековремен сат му е платен по статутот на наше предпријатие, како што е таму изгласано, му се плаќа до точка, се, колку изработи. Колку може да заработи? Па видете, тоа е сето врзано со самиот работник. Ако тој се залага и се организира групава, тројца, четворица, како кои работат на шаблонов, обично кај на шаблонски се работи, ако се организира ту, добра работата. Нормата да е да се погоди, да е добра. И ова што го спомнав пред тоа, дека и преку се останува, можам да речам дека со солидна работа, тој нема да биде испод 400 динари. Се зависно од карактерот, од структурата на работникот, бидејќи имаме ние приучени заварувачи, бравари и бравари со над 5 години пракса, атестирани заварувачи. Ставката не е нив различна и во зависност од ставката работникот
Реков дека може да земи 400 и до 500 илјади динари ако работи цел месец, да остане в погон цел месец и на некои подолги работи што ги работиме. Например, се работа за Струмица, се работеше и работевме 96 решетки со по 1500 кила една решетка. Тоа е серијска работа, голема работа, а обично на овие помалите, поситните работи, то можам да речам некогаш, ако е похитно се дава режија да се изработи. Се случува цела хала да работи на еден наок. Треба да се направат 40 рожници за голе похалите ше се. И се уклучува сите работници тука, едни, бруса, стружа, вара, наварува, така да кај нас нема, јас не помнам од како сум овде 2 години и неколку месеци, да се рекло, ова треба да стаса до 3 сато или до задутре или утре, да не се стаса. Готово, еминизирано и се чека возилото, одма се праќа на објект. Вие сте млад техничар, раководител овде. Кажете ни како младите се вклопија во Металец? Младите во Металец се вклопуваат за доста брзо време и добро ја совладуваат работата, бидејќи кај нас таква е работа што со својата спрема што ја имаат, која ќе дојат кај нас, можат за брзо време да сватат како треба да се работи, што треба да се работи, значи во главном за брзо време и добро се вклопуваат. Дали ги исполнуваат работните обврски? Работните обврски ги исполнува доста добро. Видам бидејќи се соработуваат, се вклопуваат за брзо време, значи обврските ги извршуваат. Добро. Во Металец сите вела добро се заработува. Зошто? Па добро се заработува бидејќи доста се работи. А и доста се работи, добро се заработува, платени сме добро и работата што работиме вреди за тоа. Дали вашите партнери се задоволни? До сега, докаја што сме работели, нашите партнери се задоволни и сме изградили доста големи вака објекти, спортски сали, фабрики, фарми, значи до сега задоволни се. А како резултат на тоа е што сме со работа, можам да речам, пренатрупани со работа, тоа докажува дека сме задоволни. Ако нема квалитет, че нема и работа. Металец за 6 години од работилница стана гигант. Да. Дали тука и младоста ја одигра својата улога? Младоста тука даде многу голем допринос, бидејќи почетокот на Металец не беше во овие простори, значи овдека не постоеше ништо од Металец. Во тие 6 години Металец ги изгради сите овие простори, сите овие удобности, можам да речам, во работава. И тука младите дадоа голем придонес, имаат доста голем дел со својата работа и надаено. Вие сте млади вработени овде, прва сте на работа во Металец. Да. Како ви овде на работа? Овде е прилично добро, нема што да кажеме за овој колектив. Потекнува од многу млад кадар. Сите овде просеки некаде 20-25 години. Друго нема што да кажам за оваа организација, производството течи како во секоја една друга фабрика. Но што се должи ваквиот успех на Металец? Овој успех на Металец се должи пред се на добрата слога на работниците, на нивното раководство, доследното работење, извршувањето на поставените задачи, исполнување на рокови, добриот квалитет. Дали вие младите сте задоволни од работата? Можам да речам сега дека сме задоволни. Дали Металец може да изведува големи конструкции, дали младите учествуваат во нив? Металец може да изведува големи конструкции, младите нормално да учествуваат. Тие метални конструкции кои ќе дојде за монтирање треба етажно млад кадар што треба да се качува на висина, што ќе биде без страв. Што ќе треба во секое време да биде способен за да изведи таа работа. А дали сте задоволни со наградувањето? Со наградувањето можам да речем дека сме една од најдобрите колективи во градот. Колку просечно вие заработувате? Па просечна плата е над 300-320. А вие колку заработувате? Тука исто 300-350. А кој заработува повеќе? Па повеќе зависи од ставката на работникот. Не, дали оние кои овде работат или оние кои одат на конструкции, кои монтираат? Повеќе заработуваат оние кои одат на терен, кои работат на конструкција. На висина исто, таа се плаќа повеќе. Какви се сега можностите на Металец? Можностите на Металец сега во овој момент се многу големи. И благодарение на нашите работници што имаат
што сте многу млади. Ние се многу брго се уплотиме во овие челични конструкции и нашите инвеститори има полна доверба во нашиот колектив. Тоа сме се докажале многу пати ние на многу големи објекти и во моментов сега преземаме уште по-комплицирани објекти, каде што се надеваме дека со успех ќе ги извршиме ние и ќе се уверува во тоа нашите инвеститори, односно начатели, а тоа е сето се должи на тоа што нашиот колектив е многу млад. Нашите работници се исклучиво млади. Имаме многу мал број на стари работници кои што го предадоа својот занат, своето искуство на младите и сега корачаме напред смело, така да речам, и се надеваме дека ќе имаме голем успех и понатаки, нарочито сега после воведувањето на нова технологија за заварени носачи. Имаме нови простори, нови хали, опремени со најсовремени средства за заварување на носачи. Исто така имаме сега храној, како што ви гледате, 4 во оваа хала и ќе се олесни многу работата на нашите работници, а со тоа ќе постигнеме многу поголема продуктивност и ќе биде се најдобро, сметам. Како се сега наградени вработените? Вработените во нашиот колектив сега сметам се доста добро наградени, али тоа се должи пред се на нивниот вложен труд. Нашите работници стварно многу работа, али добро заработува. Пак ќе повторам, тоа се должи за нивниот вложен труд. Норми, секоја работа наша е нормирана и работниците ја извршуваат и преку норма скоро секога се. Значи во Металец со поголемо залагање, со поголема работа може да се заработи доста повеќе. Тоа е точно, дека во Металец со добра работа добро се заработува. Тоа веќе се докажало, тоа и нашите работници може и да потврда. Не јас така да велам дека така е, али тоа е стварно така. А како е со дисциплината? Дисциплината стварно е на завидна висина. Можам да се пофалам со тоа дека нашиот колектив предначи во дисциплината, секако во нашиот град, сметам дека овде има најдобра дисциплина. И овој резултат, ова што сме постигнале ние денеска, тоа пред се се должи на дисциплината. Совеста на нашите работници, тие се млади, перспективни и ние одиме напред. Показателите покажуваат брз подем на Металец. Тоа на некој начин вас ве обврзува и понатаму да се развивате, а секако и Прилеп градот, а и републиката тоа го очекува. Што може да се очекува од Металец во наредниот период? Па видете, ние создаваме на базична индустрија, мислам дека од Металец ќе се очекува како една метална индустрија, сега засека кој сме ние металопреработувачи за челични конструкции исклучиво, кои ние од ден на ден се комплетираме, се заокружуваме во тие челични конструкции и одиме на потешки челични конструкции, а имаме веќе ние и план, односно сега имаме, не се тие веќе идеи за Металец и за градов на Прилеп, него се тоа веќе готово за изградбане на нова ливница за челични топки, тоа е кугли, замелена на цементна руда, во цементна индустрија, исто така и за рударство. Тие челични кугли, мислам, со таа ливница треба да запослува во почеток 700 души, таа ливница, и во таа ливница треба да произведиме ние 10.000 тони челични кугли, 5.000 тони облоги за цементна индустрија и 5.000 тони вентили за висок притисок. А колкава е таа инвестиција? Па таа инвестиција, мислам, ќе биде околу 50-60 милиарди динари. И дали со тоа ќе се заокружи целиот Металец? Јас мислам со она што во почеток го кажав, не, ние Металец се заокружува со сите со челичните конструкции. Ние имаме дајно сега барење во Стопанска банка централа за околу 2,5 милиарди. Мислам оти ќе се тоа барење ќе биде позитивно, затоа што одиме на модернизирање, на заокружување на капацитетите на Металец, она што преска наполнав малку. Ние имаме доста склучено договори. Поред во македонскиот пазар, мислам, новие два објекти каде гравитира добро Прилеп, а плюс тоа имаме и добри објекти кои треба да ги реализираме во јужна Србија и негде во Косово.